Веќе два месеци во Берово се реконструира улицата Задарска и граѓаните реагираат дека тоа се случува преспоро. Освен на темпото за градба, остри се реакциите и на намерата на градоначалникот Звонко Пекевски крајот од оваа улица да не види асфалт со образложение дека општината нема пари. Жителите бараат асфалт да се постави и таму каде што некој поставил пред 30 години, а Пекевски не може тоа да го направи сега, објаснуваат наши гледачи.